Евангелие според Лука Глава седма Кога Исус ги заврши сите свој зборови пред народот што го слушаше, влезе во Капернаум. А слугата на еден стотник кој му беше многу мил, беше болен и предумирање. И кога разбра за Исус, испрати кај него јудејски старешини да го замолат да дојде и да му го излекува слугата. А кога пристигнаа кај Исус, тие настојчиво го молеа и зборуваа. Тој заслужува да му го направи тоа, зашто го сака нашиот народ и не изгради синагога. Исус тргна со И кога веќе не беше далек од куќата, стотникот испрати пријатели да му кажат, Господи, не вложувај труд, зашто не сум достоен да влезеш под мојот покрив, затоа и не се сметав достоен да дојдам кај тебе, туку кажи само збор и мојот слуга ќе оздрави, зашто и јас сум човек на власт и имам на починете војници. И на едниот му велам оди и тој оди, а на другиот дојди и тој доаѓа, а на својот слуга направи го тоа и тој го прави. Кога го слушна тоа, Исус му се восхити и се сврте кон народот што одеше по него и рече. Ви велам, ни во Израел не најдов толку голема вера. И кога оние кои беа испратени се вратиа дома, го најдоа болниот слуга здрав. А се случи на другиот ден, Исус да отиде во градот наречен Наин. Со него одеа неговите ученици големо мноштво. А кога се приближи до градската врата, ете што туку изнесуваа мртовец, син, единец на својата мајка. Таа беше вдовица, и со неја одеше голема поворка од градот. А кога Господ ја виде, се сожали на неја и ја рече, не плачи. Тога што се доближи, и ја допреносилката. Тие што го носеа застанаа, и тој рече, момче, тебе ти зборувам, стани. Мртовецот се подигна и седна, па почна да зборува, а тој го предаде на мајка му. Сите се исплашија, го славеа Бог и зборуваа. Голем пророк се издигна меѓу нас. Бог го посети својот народ. И се при, прошири оваа вест за него по цела јудеа и по целиот оној крај. За сите овие настани учениците на Јован го известија. А Јован повика двајца своји ученици и ги спрати кај Исус да го прашаат. Ти ли си оној кој треба да дојде или некој друг да чекаме? Кога луѓето дојдоа кај него, рекоа, Јован Крстител не испрати кај тебе и не рече да те прашаме. Ти ли си оној кој треба да дојде или друг да чекаме? Во тој час Исус излекува мноштво луѓе од болести, од секакви маки и зли духови и на многуми на слепи им подари вид. Тогаш Исус им одговори и рече, Одете и кажете му на Јован тоа што го видовте и тоа што го слушнавте слепи прогледуваат сакати проудуваат лепрозни се очистуваат глуви слушаат мртви воскреснуваат и на бедните им се проповеда евангелието и блажене оној кој нема да се соблазни заради мене Ако га отиду, а кога си отидоа оние што беа испратени од Јован тој почна да му зборува на народот за Јован што излеговте да видите во пустината трскали што се ниша од ветар. Но што излеговте да видите? Човек ли облечен во меќалишта. Ете, облечените во сјајни облеки и оние што живеат раскошно се наоѓаат во царските дворци. А тогаш што излеговте да видите? Дали пророк? Да, ви велам, и повеќе од пророк, зашто тоа е оно и за кого што е напишано. Ете го испраќам својот гласник пред Твоето лице, кој ќе го подготви Твојот пат пред Тебе. Зашто ви велам? Меѓу родените од жени, ниједен пророк не е поголем од Јован Крстител, но најмалиот во Божјото царство е поголем од него. И сиот народ што слушаше, па и цариниците, го признаа Божиото дело што се крстија од Јован. А фарисеите и учителите на законот, Ја отфрлија Божјата волја за себе си и не се крсти од него. И Господ рече, со што да, да ги споредам луѓето од оваа поколение, на што се слични? Тие се како деца кои седат по пазариштата и си довикуваат едно на друго, говорејќи. Ви свиревме и не игравте. Ви пеевме жални песни и не плачевте зашто дојде Јован крстител, кој ниту леп јаде, ниту вино пие, а вие велите демон има. Дојде човечкиот син, кој јади и пие, а вие велите, ете човек ненаситен и вино пиец, пријател на цариниците и грешниците. И се оправда мудроста пред сите незини деца. И го молеше еден од фарисеите да јаде со него. Тој влезе во домот на фарисејот и седна на трпезата. И ете, дојде една жена од градот која беше грешница. Кога таа разбра дека тој е седнат на трпезата во домот на фарисејот, донесе со себе алабастрен сад полн со меризлива маст. И застанат зад неговите нозе плачејќи, па почна да му ги облива со солзи и да ги брише со својата коса. И ги бакнуваше неговите нозе и ги помазуваше со меризлива маст. А кога го виде тоа фарисејот, кој го повика, си помисли, да беше овој пророк, ќе знаеше која е и каква е оваа жена која се допера до него, ќе знаеше дека таа е грешница. А Исус му одговори и рече, Симоне, имам нешто да ти кажам, а тој рече, кажи учителе. Двајца му беа должни на еден заемодавач, едниот му должеше 500 денари, а другиот 50, и бидејќи не можеа да му го вратат долгот, тој им прости на двајцата. И така, кажи ми, кој од нив ќе го сака повеќе? Симон одговори и рече, мислам оној на кого му е простен поголем долг, а тој му рече, право судиш. И кога се сврте спрема жената му рече на Симон, Симоне, ја гледаш ли оваа жена? Влего во твојот дом ти не ми даде ни вода за нозет, а таа со солзи ми ги облеа нозете и со својата коса ги избрише. Ти не ми даде бакнеш, а таа откако сум влегол овде, не престанува да ми ги бакнува нозете. Ти не ми ја помаза главата со масло, а таа ми ги помаза нозете со миризлива маст. Затоа ти велам, нези се простени многу гревови, зашто има многу љубов. Кому малку му се простува, малку љубов има. А нези и рече, гревовите ти се простуваат а тие што седеа со него покрај трпезата, почнаа да зборуваат во себе. Кој е овој што може и гревови да простува? А на жената ја рече, Твојата вера те спаси, оди си со мир.